Vláda tá? Za sprovedúvanie na neústaven i nezákonský referendum za legalizácia na genocid vrz makedonský národ i zlostorstvo protiv človeštvata. Ja vkusivme agresijata na vládata na 17. júni pred Sobranijevo. Дента, кога беше подпишана спогодбата Димитров Кодзија со Нивици во егејскиот дел на Македонија. Шок бомбите и солзавците фрлени врз народот. Пред собранието во отпор против промена на името на државата и идентитетот на нацијата го сетивме сите заедно. Жртви бевме мнозина, меѓу нив и јас, но благодарам на Господа. Живи и здрави сме, повторно сплотени заедно. Go!